17 фолклорни друштва од Европа по 31-ви пат ќе се соберат во Виничка и Стибања на Здравоживо. Една прекрасна можност да видиме традиции, култури, обичаи на повеќе земји од светот. Оваа година гости ќе ни бидат осум танцеви оркестри од странство и девет од Македонија. Дел од фолклорните друштва годинава во Истибања доаѓаат за прв пат. Од Балтикот, од Јужна Европа, од Источна, од Централна Европа и од Азискиот континент. До годинава за прв пат ќе имаме фолклорни ансамбли од Латвија, потоа ќе имаме ансамбл од Црна Гора за прв пат, до сега не сме имале, фолклорен ансамбл од Косово и Метохија, овој пат српски фолклорен ансамбл кој што го негува традициите на српскиот народ од Косово и Метохија. Сите од присутните ансамбли ќе имаат можност комплетно да ја претстават земјата од која доаѓаат. Како пропратни манифестации се и националните вечери, кои што секоја вечер по неколку земји учесници на фестивалот ја презентираат својата култура, традиција преку народната куина, преку танците, ората и песните. 31-вото издание на фестивалот започнува во недела на 18 септември во 18:30 часот со големо оро и со дефиле на сите учесници. Програмската шема предвидува посета и во соседните градови од истокот, а затворањето е со голем концерт на 22 септември во Виница.